А што според вас, како студент, сметате дека треба да се промени во високото образование? Па, според мене, подобро би било доколку факултетите во нашата држава се залагаат за повеќе да воведат дигитализација во студиите, во текот на предавањата и во текот на практичните вежби. Високото образование може да го подобриме со посоодветна практична настава, подобри дигитални методи, како и поголема поддршка кон студентите. Студентите треба да имаат можност за повеќе практична работа и размена на самите искуства и само така всушност ние може да го покренеме нашето образование на едно повисоко ниво. Јас сметам дека ни требаат повеќе предмети што се поврзани со реалниот живот, затоа што имаме многу непотребна теорија, а од друга страна недостигаат модерни методи на предавање. Еве, бидејќи ние сме на медицински факултет, да се подобрат практичните вежби и клиничките вежби по предметите во клиничката болница, да се стави повеќе акцент на тоа отколку на теорија. Треба да поттикнеме повеќе критичко размислување, а не само учење на памет, тоа што ќе создадеме подобри кадри и поквалитетна иднина за сите. Ни требаат часови каде што имаме многу дискусии, интеракции, технологија, заменат материјалите, затоа што имаме скрипти кои што се стари повеќе од 20 години.